моментално се наоѓаме на сцената на Хајп ѕвезди, од каде што произлегува звукот на новите генерации. Ајде, дојдете сега со мене да видиме каде се наоѓа жирито. Па каде е жирито? Каде се отидени? Ене го Давор! Ајде да одиме до кај Давор да прашаме каде се наоѓа жирито. Давор? Зашто си сам? Каде е Боки? Абе, требаше да бидат сите тука, ама не знам каде ги снема, каде отидоа. Ја мислам дека треба да одиме да го побараме Боки, пошто он тука седеше до сега. А каде е Мира, Лукас, Лепа, Јас мислам дека, Мирослав? Јас мислам дека треба да одиме да ги побараме. Ајде. Јас стварно не знам што се случува, дури и Давор се изгуби, како сите да се под некој хајп, сите се во брзање. Е, чекај, тука ли си бе? Го менував стајлингот. Каде дојде ти? Ја си тебе те барам како што го барам и жирито. Морав убаво да се средам, така. Ќе ме носиш ли да видам каде се наоѓа жирито? Внатре сега. Слободно. Конечно, оваја ли е таа прекрасна соба каде што се наоѓа жирито? Апсолутно, тука кога се паузите, жирито одмара, разговараме, Опа. јадеме сите. Да видиме кој е тука прво. тука. Здраво, Милован, како си? Pa dobro sam, evo malo iscrpljeno, snimili smo jednu emisiju, sada snimamo drugu, ne znam, evo, samo da mi kažete, Dora, da li izgledam ko kreten što gledam ovako ili da gledam, da gledam, a di da ga gledam? У колено. Da, bukvalno. Кажи ми, Марија овде со нама. Мене ми е преубаво, да ти кажам. Искрено, многу убава атмосфера, преубаво се чувствувам тука. Да, да. И морам да кажам дека сите мора да гледаат Хајп ѕвезди. Jeste, morate, stvarno morate. Да видите колку убава енергија владее овде. Jeste, dobro, sad baš ne ovoliko ubavo, ja i nisam baš nešto sad ubava energija, ali bit će ubavo. Видиш, убаво сме се облекле заедно, двајцата како Apsolutno, baš smo twin. matching, da, Da. Apsolutno, kako smo se dogovorili. Да те прашам, кажи ми, каква атмосфера владее доле во бекстејџ? Дали се повеќе напнати кандидатите? Pa, ja sam generalno osoba koja, ja se sad izvinjavam, ovo je za Hype MK. Jel tako? Ovo je za Da, Hype Makedoniju. Ja se izvinjavam ako me neko ne bude razumeo, stvarno. Сите ќе те Ali, e pa ja se to nadam, izvinite ljudi. Pa, generalno, kakva je atmosfera? Pa ja sam kao sunđer, ja upijam tuđu energiju i onda se ja tako uvek uznemirim. Ako neko uznemiren, ako neko ima tremu, prenese i meni tremu, ako je neko srećan, onda sam i ja srećan. Već malo nelagodno osjećam jer ova kamera mi je previše blizu, ali dobro. Ali pa lepa je atmosfera, oni su svi tu došli da okušaju svoju sreću, tu su sa svojom podrškom, najbližima, najmilijima i meni je drago da mogu da popričam sa njima koliko toliko, da se upoznamo, da im ja pružim podršku, jer su oni ipak tu naši, ajde da kažemo, prvi učesnici Hype zvezda. Да, кажи ми, кој мислиш дека од жирито е најстрог? U žiri ko je najstroži? Mira. Ma, mislim, kako da kažem, mislim da je za svaki žanr muzike određena osoba. Na primjer, za narodnu muziku mislim da su to Miroslav i Lepa, za tu neku folk muziku mislim da je tačnije Aca, a za pop tu je najstroža definitivno Mira. Mira je definitivno najstroža, ona je najoštrija. А кажи? Boki je u svakom segmentu najstroži, da. Да, тоа сакав да те прашам, какво е твоето мислење за Боки? Pa ne znam, ja ga obožavam, meni je on mnogo simpatičan, zanimljiv. Meni on kada mu kažu da preteruje, meni ne preteruje, meni je sve to nekako on. I mislim da tako samo treba da bude i da ostane. Фала ти премногу. Hvala tebi, drago mi je što smo se upoznali. I eto, gledat ćemo se valjda opet. Jel tako? Tako je. А ние продолжуваме понатаму да видиме кој сѐ тука се наоѓа во собата. И сега ќе те однесам кај господинот Јоксимовиќ или господинот Мирослав. Сакам да каже... Направите ли место малце тука ја да седнам? Јас сум дама, вие си седнавте? Сакам он да каже, пошто му кажаа дека пее подобро од неговиот брат, што он мисли на тоа да го каже, многу ме интересира. Да. Преведи ми. Rekli su ti da pevaš bolje od tvog brata, kako ćeš prokomentarisati? Pa, da, to... Ама брат на него е подобар глумац. Подобар. Не, јас добро сам одглумио да боље певам од њега, јел то? Па добро, мислим, хвала пуно и жирију на комплиментима, али не мислим да боље певам од брата, стварно, мислим да је он стварно бољи певач и да је велика звезда, а нисам ни ја лош. Тако да, оно, баш су ме изненадили кад су ми дали микрофон. Ајде пева, ајде ово, ајде оно, цап. Имају матрицу спремну, заљиљану. Овај, ја волим Тому да певам овако и у друштву и у кафани, али никад на стејџу овако нисам певао. Тако да хвала на комплиментима, али мислим да нисам бољи. А, еве, гледам дека сега моментално, еве, пушите цигара, на пауза сте. Да. Колку долго вие чекате додека сте на сцена да дојде пауза за да може да запалите цигара како еден пушач? Па ја имам ту привилегију да, овај, могу да издржим, када радим баш пуном паром, а доста радим, да могу да издржим, да заборавим на цигаре. Да. Potpuno zaboravim. I onda kada se završi, e, onda sednem ko čovek, da kažem, aha, sad je red na cigaretu i to je moj jedini porok u životu, ja ne konzumiram ništa drugo, a moram neki ventil da... Mora да се... Да. Mora da se rikne, da. Mora da se rikne. Da, tako je. А Мирослав? Ви? Мирослав може. Кога патуваш од Австралија до Белград, Да. имаш една тура Сиднеј, Дубаи, 14 часа. Нема пушење. Да. Е, па може и овде. Е, тако. Сега малце ќе дојдам од таа Како Мирослав страна. фантастично зборува македонски, дали го Да, слушате? сега ќе дојдам јас малце од таа страна да бидам поблиску до Мирослав, слободно може да не фаќаш сите во кадар. Мирослав, колку време живееше во Скопје? Во Македонија? Како студент бев во Скопје. А, ти тогаш не беше ни родена. Ни родена не сум била. На 69-та, 70-та. Тога бев во Скопје како студент. Седев, беше улица 706. Сега не знаем как името, ама да, беше. Знаеш каде е Феријален дом на Скопје? Да. Да, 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 знам. Карши Феријален дом, аз седев како студент. Петка одеше на Ѓорче Петров. Петка до Ѓорче, На Ѓорче да, Петров има како девојче. памтиш. А беше ли заљубен тогаш? Во некоја македонка? И да. Да? Убави се македонките? Как не, бе? Еве да им препорачаме на Србите да дојдат во Македонија да си најдат девојче. Ама на Чачак ми остана моја прва љубов. Значи, вашата прва љубов била Чачак. Чачак, на гимназија бевме. Е, само да kažem, meni je strina iz Velesa. Од Велес? Од Велес, да. Па вие сите имате по нешто во Македонија. Imamo, tako je, samo da napomenem da uletim Miroslavu da kažem ovde da je iz Velesa i da je se prezivala Petrova, a udala se za mog strica Petra, pa onda bila Petra Petrova. Петрова, да. Petrova, tako da. Nastavi, Miki. Уживај се. А во Скопје бев околу 2,5 години. Така. И моја девојка од Чачак дојди во Скопје. Во Скопје да живее и она. Е, со мен. Да. И се ожени. И кога се вративте тука? Тога беше, тогаш беше во Скопје една гимназија, српска гимназија, Орце Николов се зова. Да, се уште. Е, се уште? Да, да, да. Е, така ли? Не знам. Мислев да Гордана ја префрлим на гимназија на Скопје, ама не можеше. И се спакуемо и отидовме Си отидовте од при мен Македонија. на Мрчаевце, на Чачак, така. А потоа како војник бев во Битола. 15 месеци бев во Битола и многу сум врзан за Македонија, разбираш. Ја сакам Македонија. Да, и ние сме топли луѓе, сите сме топли луѓе, сите сме едно. Знаеш колку е тоа? 4 и пол, 4, 5 години имам проведено во Македонија. Да. Порано многу подобро зборев македонски. Добро, и Ама, сега знаеш, вака малку. Супер сте, да ве кажам. Искрено супер. Е. Да. Малце да ве прашам во врска со Хајп ѕвезде. Дали имате некој фаворит од кандидатите до сега? Има јако добри кандидати. Има и они коима не е ту било место, искрено, али има и добри кандидати. Има, има, стварно има и мислим да ќе и ови кои гласају путем ових друштвених мрежа и ми сами као жири имаћемо велики проблем кад будемо одлучивали на крај. А од жирито, кој ви е најстрог од жирито? Кого не можете вака да поднесете? Има некој што не можете да поднесете? Никој не е строг. Сите сме објективни. Да. Објективни. Мораш да бидеш. Имаш свој интегритет, не можеш да лажеш. Да. Ви благодарам многу. Жива била. Чао. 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 Наџа е тука. Наџа, кај си ти? Како си? Добро си? Добро, колегинице, одлично. Ти? Ти се пресоблекла, светкаш. Hvala ti mnogo takođe. Сега се спремаш за втората емисија? Da, sad snimamo sledeću i toliko me očaravaju tvoje oči da ne mogu da ti objasnim. Ne znam da li na kameri može da se vidi, Ја не се прикажувам толку, ама добро. Ali ove oči ne mogu da zaboravim, definitivno. Прекрасна си, како и секогаш, морам да ти кажам. Кажи ми, дали имаш трема кога ќе излезеш на сцена? Nemam. Uzbuđena sam, srećna sam što sam pored ovakvih profesionalaca i što ste svi kao moje kolege tu da mi pružite najveću moguću podršku. Кога беше во бекстејџ, таму кога земаш интервју од To radi moj kolega Milovan. Ja sam na sceni sa mojim kolegom Sašom Joksimovićem, koji neverovatno radi svoj posao, ali Milovan je zadužen za backstage, tako da on nam odatle šalje jako, jako lepu energiju. Да, ама мислам дека ти беше само на првата емисија позади сцена. Jeste, ja sam bila na početku prve emisije i tri, četiri emisije sam bila sa kolegom Milovanom u backstage-u, gde su bili kandidati i tamo je zaista jedna fina, prirodna atmosfera gde ima treme. Ovde na sceni ne znam... Сакав да те прашам. Tako je. Ovde ne znam koliko možemo mi da vidimo koliko ima njihove treme, ali definitivno da je lepo i u backstage-u i na sceni. Како се чувствувате кога коментира жирито? Додека сте со нив, со кандидатите на сцена? Ja volim svakoga od žirija ponaosob, nekako su posebni na svoj način. Aca je takav kakav jeste, koji je faca i legenda za sebe, naravno veliki Miroslav Ilić, naša lepa Lukić, tako da Mira Škorić, Maboki, svako je poseban na svoj način. Ти благодарам премногу што одвои вака време да поразговараме малку. Za tebe uvek i za naš hajp uvek. Прекрасна си. Hvala takođe. Аца, дали снимате тука некои тиктокови? Бога ми, не више, што сам. Не, па што правите во моментов? Диџеј. Диџеј. Си имаш пробано во тие води? А? Дали си имаш пробано во тие води? Диџеј Лука Сомон. Како, Лука Сомон. Соломон. Соло Лука Сомон. Не, овој, па, правиш да после диџеј Лукас. Се забавувате тука во бекстејџ позади сцена? МЦ Лукас. МЦ Лукас, ем ниси нормалан. Ем ниси нормалан. Кажи ми, дали се забавувате тука позади сцена? Дали? Дали се забавувате, дали ви интересно позади сцена? Да, па наравно. Кога се дружите сите вака после? Па да, ми се дружимо, мало се виđamo, па се дружимо. Имаш ли омилен некој од кандидатите? Дали е селекцијата? Па sad, ne mogu da sad, baš da sad na početku razotkrivam. Ima nekih kandidata koji su mi se baš dopali, ali ne bi da otkrivam sad, to malo bi bilo prerano i ne bi bilo fer prema drugim kandidatima. Ali imam nekih par kandidata koji su zaista onako baš iznenađujuće dobri. Од каде ви текна во првата епизода да скокнете и да гњурнете како под вода? Вака да ве прашам. Интересно прашање. Да, тоа се оно... Да. Така. Ма, што покажам, како залетиш се, како да ćeš da skočiš lastu, znaš, ono. Со Боки интересно ви е, сом вака разговорот како ви додека сте во жири, те нервира? Шта? Дали те нервира Боки кога е во жири? Со тебе? Не, па не, Боки е заиста, овој, прво Боки уште тоа што прича, да прича ништо без везе. Да. А јако интересантно тоа прича, јако е оштар на јазикот и зашто тоа само може да ти буде изазов, да и ти будеш мало. А мислиш дека ќе те пофали за денешниот изглед? Он мене увек похвали у бекстејџу, а ме зато закачи на ово, на Дали денеска Боки ќе те пофали за твојот изглед? Он ми рекол да облечем ово. Он ти кажа? Питал сам, имал сам две неки сорци, рекол сам, Боки, може ли, тоа е тоа. Значи, он ти предложи. Сад неће да ме... Не, имал сам само две варијанте, па сам га питал и он је рекол, ово је супер, тако да сад неће да ми каже со која тоа ме харече. Супер, Аца, фала ти многу. И еве го Давор, еве го Давор. Давор, те фатив, значи го фатив Давор, дојди ваму, не можеш да ми избегаш. Он ги донесе сите тука, ама мене не ми избега. Не ми избега, он бега, ама џабе, мене не може да ми избега. Кажи ми како те прифатија во жири? Мислиш како ме прифатија во жириво? Искрено да ти кажам, прв пат кога се појавив имав некоја трема, затоа што се ипак луѓе кои што имаат голем кредибилитет и многу успеси постигнати во оваа работа. Но го покажаа својот професионализам со тоа што стварно многу добро ме прифатија и вака приватно кога седиме, кога се дружиме, многу добро ме прифаќаа, така да јас многу уживам овде, искрено ти кажам. Бидејќи си многу млад, кажи ми дали некогаш си сонувал Со мене немаш проблем да зборуваш, пошто на македонски и те разбирам и све. Како можеш да не ме Македончиња, Македончиња. Кажи ми, дали си сонувал некогаш дека ќе се најдеш баш на тоа? Искрено, сум имал некои желби, затоа што ова одсекогаш ме интересирало и ми било одсекогаш предизвик, меѓутоа дека баш толку брзо ќе се случи, не. Боки седи до тебе. Дали некогаш ти има коментирано лично тебе за твојот изглед? Види, секогаш кога седиме со Боки, он знае да ме пецне, да прокоментира како изгледам. Еве, конкретно прошлата емисија, подобро да не кажам што кажа, ќе си го задржам тоа за себе, мораш него да го прашаш. А оваа емисија? Е, овој стајлинг ми се допаѓа, стварно не можам да кажам за овој стајлинг, а за прошлиот стајлинг нема да кажам стварно, пошто ако кажам, проблем. Давор, каде се музичарите денеска ги нема? Каде е Давид? Види, ние спремаме едно големо изненадување, така да, знаеш како, нема, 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 па кога ќе се појават одеднаш, знаеш кога упаднавме ке Боки прв пат дома како беше. Ми ветуваш дека нареден пат нема да избегате? Давид. Еве, еве тебе те најдов. Давид ќе биде, види, Давид ќе биде големо изненадување за ова шоу. Се спремаат некои многу интересни работи, така да не смеам сега ништо да откривам, но доста интересни работи се спремаат. Добро, Давор, фала ти многу. Извини што те задржав. За нареден пат кога ќе дојдеме со камера, сакам да го видам и Давор и музичарите. Треба. Леонтина, да избеат нешто. Леонтина, здраво. Здраво. Како си денеска и како се чувствуваш вака за прв пат? Чувствувам се сјајно, овде е стварно фантастична атмосфера. Многу ми се свиѓа телевизиски студио, колеге и жирија и наравно наши драги гости. Да. У ствари, Давор и није гост, јас сум сфатила си ти веќ био овде. Па да, да, да. Морам да кажам дека нешто многу ме изненади. Знам дека Леонтина е врвен познавач на музиката и така натаму, многу ми се допадна тоа што и ме изненади тоа што приватно ми прокоментира дека и се допаѓа моето пеење, така. Да, да, да. Имала сам ту част да ми пева на увце. Да? И да уживам, и баш сам приметила, врло је талентован. Дали кандидатите, ме интересира дали имаат некој потенцијал и дали имате некој омилен до сега од нив? Па тек сам одгледала једну, то ест учествовала у једној и имам једну фавориткињу, али нека то остане тајна док се не види цела емисија. Дали сте уморни? Ако не сте уморни, дали може да испееме нешто заедно? Шта? Нешто кратко, било што. Било што? Да. Вака за Хајп Македонија малку. Макар. Ајде. Ајде. Ја ћу да се приклучим само. Зајди, зајди. Јасно сонце, зајди, помрачи се. Ала ево нешто весело. Дечки, многу ме расположивте. Одам да се пресочим, уживајте. Да, фала ви.